За разлика од пред неколку денови, генералниот секретар на НАТО денеска по средбата со премиерот Зоран Заев овде во Брисел беше многу попрецизен за фазите низ кои ќе помине земјава до полноправното членство во алијансата. I'm confident that the heads of state and government will do that when they meet in July, is to invite the former Yugoslav Republic of Macedonia to start accession talks. Ќе одиме на измени на законот за референдум исклучиво ако се откријат теми или прашања кои што мора да се прецизираат. А што ако опозицијата го бојкотира референдумот? Има ли план Б владата во случај ако не успее референдум? Во земјава има вкупно осум испитни центри. Тоа на ниво на РМ изгледа дека не е монопол, меѓутоа регионално е. Ги стимулира, ги привлекува и другите професии, од слаткар до пратеник, да бидат заинтересирани, значи, да влезат во овој бизнис. Зошто државата создава регионални монополи и треба ли да има повеќе испитни центри во еден регион? Се наоѓаат најразлични начини за да се одоброволи тврдата и непробојна француска кожа. Ваша екселенција, ги посетувате ли козметичките или студијата за релаксирање во секој случај? Écoutez, si nous avons un mécène, j'irai le voir. Ако имаме некој мецена во тој поглед, ќе одам да го посетам. Повелете. Merci. S'il vous plaît. Еве и за Жаклина од нас имате исто така, почитувани, доколку се јавите во наредните неколку минути, на првите двајца ќе добиете третмани кај госпоѓата Жанета, интересни третмани. Саботажа.